civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Што мислите за мерката на владата за зголемување на акцизата за нафтата и нафтените деривати? Мислам дека мерката е одмерена, малку е задоцнета, значи требаше се донесе сигурно еден месец порано, бидејќи се создадоа услови заради падот на цената на нафтата на светските бирзи, а и кај нас соодветно. Овој простор што се создаде, а заради потребите на финансирање на еве поддршката во кризата на страната на расходите, посебно во приватниот сектор, да се собираат повеќе приходи во буџетот, кажува мерка отприлика пред 30 дена, односно пред месец дена да биде воведена. Одмерена е разумно, мислам дека акцијата од 3 денари не е посебен товар заради силното намалување на цената на нафтените деривати од 20 денари. Така да, сигурно дека ќе нема да биде посериозен импакт на работењето на приватните компании. Просторот што се создаде заради намалените цени ќе го пополни ве државата со овие 3 денари, со тоа што во мерката уште е подобро за разлика од претходното зголемување што беше пред 2-2,5 години, 3. Немаше бафер, односно механизам на менување. Ако се зголемува цената, акцизата да паѓа, што е фер пристап, мислам дека е коректно направено. Така да ја поддржувам мерката. Во ред како тоа би влијаело подоцна врз економијата и на кој бизнис е најмногу би имало влијание, да речеме позитивно влијание со оглед на тоа дека ја поддржувате? Па мерката јас ја поддржувам аспект на фискалните рефлексии, значи не дека ќе влијае позитивно или негативно, него ќе даде прилив, значи пари во буџетот, кажав со посебна намена, финансирање на здравствена економската криза што се случува со вирусот. Ако после кризата, ако се случи стабилизирање на пазарот на нафта, ако почнат да растат цените, се разбира дека оваа мерка има третман на некој начин на привремена во таков контекст. Големите цени треба да ја намалат акцизата, бидејќи така е осмислена. И ако за здраво економијата и потребата за екстерно финансирање зголемено, да кажем, на некој начин дополнително, ќе биде исто така намалено. Така да мерката полека треба да биде тргната од економскиот систем. Во оваа фаза мерката буквално речиси нема да погоди никого. Не за друго кажавме зашто просторот заради намалените цени сигурно е голем и нема да се одржи на трошоците на компаниите, бидејќи компаниите веќе на почетокот на годината сигурно не се надевале на таков драстичен голем пат на цената и мислам дека тука за овие неколку месеци на работење беа пријатно изненадени, да кажам, таквото движење на цените, зборувам за транспортните компании, и се разбира многу логично, не потрчаа овие транспортни компании сите да ги намалат цените за 30% колку што падна цената на нафтените деривати, што е логично, го претворија во профит. Ко може ли во тоа време, во такво време да имат профит, се разбира дека и ќе истрпат 3 денари во ситуација кога е потребно да се изфинансира, кажав, расходниот дел од трошењата на бушот. Тогаш на што се должи ставот на опозицијата дека ваквата мерка ќе придонесе до тотален колапс на македонската економија? Мислам, зошто се таквите изјави? Па јас не сакам да коментирам ставови. Значи, работа на политичарите е да играат пинг-понг. Ова се пинг-понг игри, и мене ми се само забава, не обрнува внимание на сериозна страна. Изви, бидејќи, кажав во неколку вака реченици, го поентирав ова дека нема да има такви ефекти, се разбира, но политичарите не би биле политичари ако не се занимават со вакви работи. Така да ги поддржувам, добро е вака за народ, интересно. Кажете ми, како сте задоволни од досегашниве донесени економски мерки, значи зборувам глобално до она до сега што е донесено од страна на владата, и дали имате некој предлог што уште би можело да биде како бенефит во овој период кој што ни следи? Значи, има известна критика дека мерките се задоцнети, тоа е од моја страна упатена критика, требаше малку порано, се разбира дека ние одмеруваме мерки толку колку што ни е силата. Далеко од думот е да се споредуваме со земји кои што буџетот не е во контекстно на тековно само прибирање и исплатување, него создале некој сало кој што им дава шанса и можност во овакви услови да се однесуваат покомотно, иако да зборот комоција е релативно непотребен. Затоа во овакви услови за нас е многу
важно да не се изложиме премногу, дори кога влијаеме, кога се обидуваме да ја спасуваме економијата. Дел од мерките се, значи, во насока еве на подршка на задржување на приватната работа и на подршка на оние компании кои што се најзасегнати од посебно од оној дел кој што значи се затварање по дефолт, значи по наредба, еве да кажеме, условно тие компании немаат услови да создадат ниту денар приход, така да на нив подршка сигурно им треба. И во наредниот период, јас мислам дека со еве трет циклус, односно сет на мерки ќе треба државата да уредува уште дополнителна подршка, бидејќи за жалова сепак не застана на ние почни месец-два, кој што некако оптимистички во почетокот се зборува, очигледно дека и летото ќе биде климава работа од аспект на економијата. Затоа ќе треба и нов сет на мерки. Подобрување може да има, веќе и комуникацијата со со ММФ, со Светската банка се воспоставува и тие со свои механизми барања во координација со бизнес секторот наметнуваат некои други правила кои што значат олеснување, подобрување, механизам на невраќање, бидејќи беше нападнато на дека еве ова е форма на заем, треба да враќаме, иако не е точно, не е до крај точно, бидејќи има прецизно во кој износ и кога се враќа. Значи, доминантно не би се враќало, по исклучок би се враќало, меѓутоа еве тоа за тоа да не зборуваме. Во контекст на финансирањето од ТВЕ, од Светска банка, од Европски институции, така натаму, ќе биде видоизменет механизмот на поддршка во смисла на олеснување, значи, засилување, зголемување можеби на износот и така натаму, така да еве да дадеме шанса на владата во наредниот период да го олеснува, односно да го подобрува овој механизам на поддршка. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.